Почитувани слушатели на Македонската радио програма 3350. Денес разговорите водиме со професорката од Институтот за национална историја на Македонија, Катерина Тодоровска. Професорка, добар ден и добро дојавте на Македонската радио програма 3.Z. Добар ден, добро ве најдов. Јас сакам најнапред да го започнеме интервјуто со македонското национално знаме. Многумина од македонците или повеќето од македонците денес го слават како ден на македонското знаме, национално знаме. Како е одбележано во Република Македонија? А обично денот на знамето во сите држави е еден од најважните денови, затоа што знамето е фактички еден од трите најзначајни символи на секоја држава. Меѓутоа, ете, ние и покрај тоа што се вводени, може и повеќе од 14 години е востановен 15 мај како ден на македонското знаме, многу ретко кои го чествува тој ден. Оно што треба да им се каже на нашите гледачи или слушатели, тоа е дека ние те имавме таа несреќа поради нашиот јужен сосед, националното македонско знаме кое што е со сонцето од Кутлеш, да мораме да го смениме. Така што нашето фактички национално знаме прерасна во некое друго знаме кое што е на уметничка творба, односно уметничко решение. Меѓутоа, треба да се прави на голема разлика меѓу државното и националното знаме. Значи, она што ние како македонци, како национално знаме го имаме, тоа е знамето кое што е позади вас, а државното знаме е она кое што е државно знаме на македонската држава. Она што е многу тажно, да речам, тоа е што ние имавме во минатиот период од неколку десетина, речиси, 7 или 8 години, една власт која што не успеа да научи што значи национално, што значи државно знаме, така што дури имавме и судски процеси и казнувања на луѓе кои што го користеа националното знаме, дури и во лични, односно приватни случај. Така што мислам дека имаме ние реален проблем со познавањето на собствената историја и реален проблем со се оно што значи македонски символ или одбележие на македонската историја. Ова македонски знаме, професорка, го има насекаде во Македонија, мислам, на сите постари ископини, згради, цркви и така натаму, но во ова влада што треба да замени, нели дури го брусеше и од шахтите. Што толку... Тоа е проблем, значи, да, за тоа зборувам, значи, непознавањето на собствената историја. Тоа е нашиот најголем хендикеп. Ние доколку си ја почитувавме историјата, толку колку што ја почитуваат околните или светските држави, тогаш ние немаше да го имаме тој проблем. Ние имавме проблем или долги години имаме проблем со луѓе кои што владеат со Македонија, мислат дека владеат со Македонија, напротив, тие не владеат, туку ја уништуваат, затоа што немаат апсолутно никакво познавање за собствената историја и за вредностите на сите оние обележија, кој што нам со векови ни се е карактеристичен знак. Добро, де збор два да ви прашам и за изборите. Помина изборите, како ги оценувате? Видете, народот си го кажа своето. Вие можете како сакате да оценувате и да калкулирате, меѓутоа народот е оној кој што е собственик на државата, и јас секогаш сум кажувала, дека политичарите се листопадни, а народот е зимзелен. Оно што сега овој пат го покажа народот, тоа е дека не дозволува да биде бришен, не дозволува некој да му го менува името, не дозволува некој под притисоци да го оценува за влез во некоја си, било каква унија, во случајот кај нас е унија, Европската унија,
Меѓутоа, точно си покажа дека навистина веќе неговото достоинство нема простор за газење и нема да дозволи никакви натамошни омаловажувања, како што веројатно е те некои политички елити до сега ги дозволува. Мене оно што навистина ме радува, тоа е што изборниот процес помина мирно. Имаше многу закани, знаете, од Зоти Алиамети, арно, ама сваќија и оние наши граѓани кои што се од албанска етничка заедница, дека веќе со крв и со пукања нема да може да се постигне никаков европски пак. Далеко од тоа, значи, цивилизацијата во 21. век не ја дозволува реториката која што ја користеше Дуј. И лично мене ќе ми биде многу мило, доколку навистина Дуј отиде во историјата не само како опозиција, туку и воопшто како партија. Па, ако гледаме спрема резултатите, СДСМ беше, односно е на пат за дерегистрирање. Истото може би ги очекува и Дуј. Пак ќе кажам, значи, лично јас навистина бев долги години веќе многу гласна околу тоа дека Дуј е најголемото зло кое што се случило во Македонија, затоа што чинам дека најголемите пропусти, најголемите грешки македонските политички партии ги направија во однос на Дуј, а Дуј толку многу се засили што мислеше дека, што веројатно тие мислеа дека уште 100 години ќе можат да малтретираат и да го уценуваат секој граѓанин во Македонија. Да не зборуваме за македонци или било кои други, туку од нив страдаше буквално целата држава, бидејќи криминалот кај нив беше апсолутно повидлив. Меѓутоа и во ниједен случај ниту еден од Дуј не излезе пред лицето на правдата, за да може да се санкционира сето она кое, сето она зло кое што му го нанесо на македонското општество. Да одиме понатаму да ви прашам околу свечената заклетва на председателката или сега веќе председателка на Република Македонија Гордана Силјановска предизвика бура на реакции во од соседните држави, што е разбирливо, нели, од Грција и од Бугарија и од Европската Унија. Меѓутоа, некако вие повеќе знаете, бидејќи сте во Република Македонија, донесе ли и заклетвата раскол, уште еден раскол или тизма, омраза во кај македонскиот народ? Ако погледнете колку народ гласаше за председателката, тогаш ќе видите дека нејзината реакција може да, нејзината заклетва може да предизвика реакција само кај оние кои што нели не гласале за не. Сите оние кои што заокружиле пред нејзиното име, веројатно и има некое чувство на погазен, раст на погазениот чин на достоинство, затоа што на крајот на криштата, кога ќе видите дека таа лепенка на името на Република Македонија беше донесена под притисок од 30 годишен притисок од нашиот јужен сосед и невиден притисок, ќе кажам, од европските небаре пријатели, тогаш јасно е зошто и председателката го да изрази ставот на народот. Значи, кога вие постојано зборувате дека таа лепенка на името на Република Македонија е вештачка, тогаш веројатно таа го заслужи секој оној глас кој што го заслужи врз основа на тоа. Како професор кој што точно го знае уставното право, мислам дека требаше да е претходно да биде и објаснето зошто не се крши или таа не го крши уставот, доколку каже дека нашава држава се вика Македонија. Дали тоа била со едно име пред Македонија, дали со друго, меѓутоа нашата заедничка, односно заедничкиот именител на нашето име и на нашата држава, си е сепак Македонија. Добро, како, еве, еден пример, Грција. Грција никаде не постои во уставот. Тие се Хеленска република, Хеленик републик.
Вака сега, значи кога зборуваме за Грција, мене ми е истото, значи истата слика, ја гледаме и во Бугарија. Еднаш тие сакаат да бидат елини, па бе елини, па сега е грци, па сега сакаат да бидат и македонци, нели? Постојано ги гледаме или ги слушаме. Иако до 1988 година тие не смеја ма од Македонија да кажат, и нашите македонци што беа во Беломорска, односно во Егејска Македонија, трпеа страшни притисоци од грчките власти. Така што веројатно целата приказна може да се сведе, влези во Европска Унија, па што сакаш можеш да посакаш и што сакаш можеш да правиш. Така исто и бугариве, беа татари, сега се бугари, сега сакаат да бидат тракици. Значи, приказната е во она што јас би го нарекла настојчивост на европски членови во Европската Унија, кои што не се однесуваат ни малку европски. Извинувам, да одиме понатаму. Може ли да кажеме или да кажете дека заклетвата е почеток на крајот на или може ли да се да помисли дека преспанскиот договор може да се прекине, да се раскине и така натаму? Со оглед на фактот што јас веројатно сум една од оние кои што кажуваше дека тој преспански договор е ништовен, не поради друго, туку поради навредата која што ја доживува Македонија во однос на него, затоа што знаеме, мислам целата јавност знае дека во тој преспански договор, кој што е инаку наречен некоја конечна спогодба, ние како Република Македонија, односно како држава, воопшто не се спомнуваме. Самиот факт што ние таму стоиме како некоја држава призната од Обединетите нации по член тој и тој по член, не знам како. Меѓутоа, ние воопшто како држава таму не постоиме. Значи, тој договор е нешто што апсолутно никој, не сакам да навредам, меѓутоа, здраворазумен човек не би можел да го подпише. Така што мене, ако ме прашате, лично, зборувам како човек кој што ја работи историјата, многу ми пречи кога се подпишал еден договор во кој што нема втора страна. Втората страна треба да ја барате во документите на Обединетите нации. Тоа е таква навреда која што јас мислам дека ниту една друга држава во светот ја нема доживеано. Меѓутоа, што е уште поголема навреда? Поголема навреда е што ние, независно од волјата на народот и независно од референдумот кој што беше невалиден, сепак ни беше наметнато тоа име и мене ми пречи лично, многу ми пречи, кога ќе кажат тие сами си го смениа името, значи гласа во собранието. Тоа е исто како на некој човек да му ставите еден пиштол во слепоочиница и да му речете, ајде сега, кажи дека ти не си македонец. Значи, нас не доведоа до ситуација на само уништување и на убивање, со тоа што постојано не лажат, како деца, со лижалче со таа Европска Унија. И чинам дека оној тренд на намалување на интересот на македонските граѓани за Европската Унија, односно за лагата која што веќе 33 години ни се продава, точно на овие избори се покажа дека веќе нема простор за таква една лага. Некој од светските во Република Македонија слабо се користат, кажува дека македонскиот народ гласаше против Европската Унија. Такви беа насловите. Какви и да биле насловите, народот кажа едно, доста ми е одгазење. И мене ми е многу драго, што најпосле ја кренавме главата, тие може да пишуваат како сакат и што сакат. Меѓутоа, ние покажавме дека на вистина сме државотворен народ, дека државата си ја сакаме и дека Република Македонија, независно од која генерација, ќе биде зачувана и ќе биде продолжувана, дека ќе постои независно од нас, независно од нашите предци, туку дека ќе обстои за нашите идни генерации. Тоа е многу важно. Професорке, во текот на кампањата чувме многу ветувања дека
ќе има промени во системот, во општеството, во сите сфери, во сите насекаде, од правда, образование, здравство, земјоделие и така натаму, се кажуваше дека ќе се стават во институциите лица кои ги познаваат работите, способни лица кои се соодветни за местото кое ќе го земат како работно место или ќе им биде доделено. Што очекувате од новата влада? Јас го очекувам точно тоа што тие го зборува, затоа што истото ова го слушаме веќе 30 години. А никако да дојдат вистински луѓе на вистинските места, затоа што очигледно е дека кога ќе седнат во фотелите почнува да им се поматува умот. Дали власта им влијае на тоа или фактот што се некадарни за тоа место, па некако избликот на среќа кај нив е поважен отколку врската. Меѓутоа, мислам дека веќе е крајно време. Крајно време е во Македонија на вистина вистински луѓе да дојдат на вистински места. А втората работа, која што јас ја очекувам, тоа е дека оваа власт, која што треба да дојде нели за некој месец или за некој ден, во Македонија ќе свати дека со погубни политики само ја губиме Македонија. Значи, навистина треба да дојдат вистински луѓе на вистинските места, затоа што кадар имаме, покажавме, докажавме дека имаме, имаме достоинствени луѓе, и сите тие треба да бидат наградени за нивната работа, а не да бидат тргани настрана, затоа што ќе им пречат на оние некадарните да напредуваат во функциите. Јас во една пригода, 2018 година, реков дека треба да се смени менталитетот, а не канцеларијата или пак столицата, фотелјата и така натаму. Што мислите за тоа? Вака сега, значи кога ќе видите вие дека еве во поновава наша историја. Еден лик, едно, да не земаме едно име бидејќи многу се, ќе го видите еднаш како министер за труд и социјала, па после министер за европски прашања, па после министер за образование и наука. И вие се прашувате што човек беше тоа, Ајнштајн да беше, па немаше сите тие работи да ги знае за да може да ги раководи. Затоа што вие кога раководите нешто, вие треба да знаете дека целиот товар за успешно работење на таа институција лежи на вас. Целата одговорност лежи на вас. Меѓутоа, доколку дојдете како лаик таму, или 4 години да учите што треба да работите во тоа министерство или во таа работна организација, вие тогаш едноставно сте сгрешиле работата. Меѓутоа, грешката, повторно ќе кажам, не е во нив. Тие сакаат да си дојдат на некоја фотелја, не ја заслужиле, да, меѓутоа, од таа фотелја имаат можност или имаат право да раководат со луѓе, да раководат со средства, со огромни пари, така што Македонија ја осиромашија, ние, јас секогаш тврдам и уште тврдам, дека Македонија е многу богата држава, меѓутоа, толку беше крадењето секој дневие, што стана дури национален спорт. Да, што велат старите, сите со мотиката тргаат кон себе, само во Македонија лопатите се прлаат од себе. Добро, лопатите, да, лопатите може да бидат и онакви пекарски, знаете, влегува од една страна, излегува од друга страна, па кај нас многу често се случуваше од кога ќе падне на таа партија од власт, па исти луѓе кои што биле во таа партија си се свртеа кон другата партија, и така како пекарска лопата си играат пинг-понг со народот, а тие постојано се на некоја функција. Да, ќе ве прашам, вие сте во образованието скоро 30 години или 31? 37, да, пардон. Не знам ли се сеќавате дека едно време министер за образование беше кадар на ДУИ само со факултет, немаше постдипломски. Вака сега, значи проблемот е со образованието кај нас многу голем. Тврдам, со целиот свој интелектуален и приватен габарит, тврдам дека образованието е најважната гранка во секоја држава.
Не попусто се рекло, ако се уништи образованието, ќе се уништи и државата. Затоа што ние во изминативе 33 години имавме министри кои што апсолутно нема завршено соодветно образование за министерското место кое што го држат. Имавме министри од 24-25 години. Имавме министри кои што апсолутно нема никаква појма во кое министерство работат или во која организација работат. Така што целата таа приказна околу образованието се сведе на тоа дека македонските ученици, односно да речеме студенти од па може би еве со некои 30-тина години, да поминат така неспорозното ткиво на македонското образование, што тие кутрите мислат дека имаат дипломи, мислат дека имаат магистерски и докторски трудови, а сето тоа е благодарение на оние приватни трафики, што јас ги викам, за доделување на дипломи. Најдрастичен пример ви е вам Чичко Мерко, кој што со капа и со шака ги дели дипломите во Струга. Меѓутоа, еве и актуелен до вчера или уште е, и ето Шачири, кој што е кадар на Чичко Мерко. И така и се однесува. Значи, првиот ден, кога тој дојде на функција, министер за образование и наука, првата работа што ја направи исклучи договор со Чичко Мерко за некоја си спортска сала. Никој во Струга ниту ја виде салата, ниту ја чу. И воопшто нема до сега таква работа. Меѓутоа, ете, парите се дадува, Чичко Мерко задоволен, детето задоволно дека има диплома, меѓутоа ја нема докторската диплома од Тирана. И сето тоа поминува, тоа е проблемот. Затоа јас реков дека дуе најголемото зло што му се случило на Македонија. Кога сме кај образованието во светот, државите се покажуваат компетентни околу архивот на државата. Архивот во Република Македонија како да е рак рана во образованието и во и дека изворот, нели, за образованите постдипломци или факултети, студенти кои одат на факултет треба да бараат материјали во архивот. Архивот на Република Македонија, откако се премести, доби еден прекар, го викате вие, чавкарница. Да. Зошто, за каде така тој прекар? Вака, сега, ајде да одиме историја пак една мала, затоа што верувам дека нашите слушатели и гледачи не ја знаат. После големиот земјотрес во 63-та година, во Скопје доаѓа една екипа од странски истражувачи и странски градежници кои што треба да вршат сондирање на цела купната територија на Скопје за да најдат најдобра локација за државен архив. Државниот архив го беа изградиле во 1960-ти од 65-та до 69-та и тој се наоѓа во близина на факултетите. Зошто е во близина на факултетите? Затоа што се создава едно интелектуално јадро каде што се наоѓаат Институтот за национална историја, Институтот за македонски јазик, Институтот за македонска литература, факултетите, односно УКИМ, МАНУЕ исто тука. Така што природната средина на Државниот архив е во тоа интелектуално јадро. Меѓутоа, ете, по некоја си, не знам каква одлука, на Груевски, во 2012 година на Државниот архив, односно на Менската зграда, која што е градена специјално за Државен архив, му беше одземена и беше доделена на јавното обвинителство за гонење на организиран криминал. Сега моментално, значи нашата најскапа работа што можеме да ја имаме, нашето бесценето богатство, се наоѓа во овие простории кои што сега ги дадовте. Значи тоа се слики од новата чавкарница која што јас милувам да ја кажам. Значи во ваква вода, во вакви простории, во ваква мемла, сега моментално се наоѓа
фактички најголемото богатство на Овие се кадри од македонската република од архивот, нели? од новиот државен архив кој што се наоѓа покрај вода. Е сега, значи главната работа која што треба да се знае, односно сите ја знаеме, дека хартијата е порозна и дека хартијата не смее да биде во близина на вода, затоа што секој документ кој што е подложен на вода е подложен нормално и на уништување. Еве Ако земеме... имате канти тука за вода собирање. А да, да, апсолутно. А зидовите што пијат вода, тоа не можеме да го собереме. А, така што зборот ми беше дека нашата, моментално, нашата најголема, нашата најголемо богатство, тоа е целокупната документација за постоењето на македонската држава, од 12 век наваму, се чува во оваа чавкарница на шестиот кат, шести и седми кат, во една зграда покрај Вардар. При тоа, за, на секој врнеш или на пообилно врнење, под зидовите течи вода, така што комотно може сите документи да се уништат и нормално никому ништо, затоа што грижата за македонското национално богатство е ваква каква што сега моментално ја гледаат нашите гледачи. Жалам што слушателите не можат да го видат ова. Она што исто така заслужува да се каже е дека во оваа зграда има едно централно грејење, односно централно проветрување, бидејќи нема секаде прозори, така некако го смислиле, не знам, многу инвентивно тие што го мислеле овој овој објект. И поради тоа не може во Државниот архив да има ниту лабораторија во која што ќе се санираат или ќе се зачувуваат оние документи кои што се веќе нагризани од времето. Во оваа зграда во која што јас се наоѓам, односно Институтот за национална историја, на долните катови се наоѓаше Државниот архив и тоа е всушност и таа наменска зграда која што е градена за Државен архив, повторно ќе кажам, со сите можни премерувања на околината и на почвата која што нели требало да биде соодветна за градење на таква една зграда. Веднаш, значи, до нашава зграда, до архивот, се наоѓа депо. Депото е на 4 ката, 2 ката под земја, 2 ката над земја. Значи, имаме идеални услови за чување на националното богатство. Меѓутоа, ете, некој си реши дека треба да се тргне. Оно што мене лично би ми било многу драго, доколку еднаш почнеме да се ослободуваме од чувството на неказнивост и негрешливост. Значи, ние можеме да сгрешиме, како секој човек што може да сгреши, меѓутоа многу е убаво да се признае грешка. Очекувам или посакувам, повеќе е посакувам, и новата влада да ја признае грешката дека Државниот архив е стварно ненамески и крајно непријателски сместен во една чавкарница, каде што немате ниту излез, ниту влез за документација која што би била загрозена. Не дај Боже да се запали, некој пожар да се развие таму, ние не можеме да ја симнеме таа граѓа која што се однесува на македонската историја, низ сите векови овие кои што ги имаме, затоа што немате помошен излез. Оваа зграда овдека помошен излез има од три места. Така што сето оно што било предвидено од странските донатори кои што ја донирале оваа зграда на македонскиот народ после 63-та година, всушност сето тоа пропаѓа, буквално пропаѓа во едно зграда, една институција која што е апсолутно несоодветна. Јас морам да кажам дека во 1965-та година бил направен план за изградба на заедничка зграда за Државниот архив и Институтот за национална историја. Меѓутоа, кога тоа се правило, целта била нашите работници, еве како јас што сум, истражувачите, да не мора да одат настрана за да истражуваат и да биде сето тоа во близу во тоа, како што го нарековме, интелектуално јадро.
Така што Државниот архив нам ни беше прирака и на истражувачите од МАНУ, и на истражувачите од Институтот за македонски јазик, истражувачите од Институтот за македонска литература, Институтот за национална историја, и сите студенти, и сите научни, да речеме, подмладоци, кои што студираат на УКИМ. Така, вработувањето своевремено таму имаше вработување спрема балансерот. Како е сега со создбата таму во архивот? Кадрите се соодветни на документацијата или можете да добиете соодветна услуга она што барате? Прво и основно треба да кажам дека поради грешката во која што сега е сместен Државниот архив, тој Државен архив нема читална. Така што кога ќе видите дека луѓето немаат основни услови за работа и кога работат во една просторија без прозори, тогаш сваќате дека тие се цело време на некоја светлина која што е вештачка. Од гледна точка на тој балансер кој што го кажавте, мислам дека е примен несоодветно голем број на вработени. И обично јас кога зборувам за Државниот архив, секогаш ми викаат нема простор, ако се врати Државниот архив во старата зграда, нема простор каде да се стават сите ново вработени во тој Државен архив. Меѓутоа, решението е многу лесно. Овде кај до нашава зграда има еден простор кој што, во кој што, на кој што може да се крене уште една зграда и со нормално со еден мост сето тоа да се реши. Она што го прашате за балансерот. Балансерот нам направи многу голема штета, затоа што не сакајки да признаат оние кои што нели до вчера владееја, да, посебно од ДУИ, меѓутоа и СДСМ го работеше истото, примаше само своји луѓе, односно целата квалификација која што требаше да ја имате за едно работно место, беше само книжката која што ја поседува оној кандидат на владеачката партија. Сето тоа се провлекува 30 години, да не се лажеме, и предходната власт од ВМРО до ПМНЕ истото го правеше. Меѓутоа, тоа е еднаш да секогаш мора да се запре и затоа го зборувавме она, што го прашавте вие за вистински луѓе на вистински места. Имаме деца, имаме полмладок, имаме кадар кој што може да работи во, односно да одговори на работните задачи во Државниот архив. Меѓутоа, има доста и од нив кои што ќе им треба дополнително образование, односно дополнително до образование за да може да ги извршуваат дневните обврски. Дали ги следевте резултатите на рангирање на универзитетите во светот? И ао, каде, сега ме пора, готово. Каде е рангиран на нашиот Свети Кирил и Методија? Па добро, нема да ја кажеме цифрата затоа што е поразувачка. Зошто е тоа така според мене? Сега, значи, ова е повторно само моје мислење. Тоа е затоа што кога се отворија тие силни трафики за делење на дипломи низ цела Македонија, и ако видите дека само уште во Дојран фали еден универзитет за пантомима, тогаш ќе видите дека навистина во секое место можете да најдете по некој универзитет или факултет. Сите тие за да имаат работа и за да можат да обстојуваат, примаат несоодветно голем број на кадар, на студенти. И студентите, за да, бидејќи плаќаат, нели, за да поминат во втора година, ним им треба само да ја платат школарината и да го платат, нели, оној трошок кој што го побаруваат испитите. Така што добивме ние една многу грда слика во Македонија, дека имаме многу образовани, ама многу, сите тие образовани се неписмени. И од таа гледна точка, дајте предвид дека овие сакаат да, децата сакаат да добијат многу полесно диплома, која што нормално ним ќе им заврши работа, која има, нели, најважната диплома, односно најважната членска книжка, тие решаваат да не се мачат и да не учат на УКИМ, каде што има нормално поголем степен на побарување од страна на
професорите и треба, нели, науким да се заработи оценка. Тие заминува, от таа гледна точка чинам дека некои од колегите дури и го намалија многу сериозно критериумот кој што предходно го држеа, затоа што за жал, пак ќе кажам за жал, да нашата цел не беше, односно на македонска држава не беше да имаме само писмени, туку да имаме луѓе кои што ќе одговорат на секоја работна задача. Не секој може да се запишува на факултет. Еве ќе видите дека 3% во Словенија одат од средношколците на факултет. Во Македонија одат 90%. Не можете од 90%, сите 90% да дипломира. Значи тоа е неприродно. Природно е да имате и работници за во фабрика, природно е да имате и земјоделци, природно е и да имате и секаков друг материјал вам вработи. Меѓутоа, материјалот кој што се учи во на приватните, материјалот кој што се учи на УКИП е драстично, драстично различен. Така што сите решија да си се запишуваат на природни, на приватни факултети, нашите факултети на УКИП, бидејќи и јас сум нели на УКИП, нашите факултети останаа празни, на колегите ги намалија, побарувањето во однос на тоа какви оценки пишуваат и колку материјал побаруваат за знаење. И дојдовме до ситуација да извадиме неписмени наставници, а тие неписмени наставници се вработат во основно, во средно, па некои, фала Богу, нели се и доценти, па доценти предаваат на 11 предмети на одредени факултети и универзитети и целото тоа врзино колце дојде до тоа ние фактички да направиме една топка во која што се и се што има диплома, а кадар можете да извлечете само со пинцета. Добро, ајде околу позитивните работи да ве прашам. На 4 мај во чест на Гоце Делчев во Преспа македонците подигнаа чином биста на Гоце Делчев по повод 121 годишнината од неговото убиство. Вие бевте таму, да. Така песно? Да. Како да, поминавте, да, како да. Беше? И тоа, знаете што, професор, некако како македонците во соседните држави, во поробените делови, се по, многу позрели околу чувството дека се македонци, отколку од Република Македонија. Немој така. Демој така. Дојдовме ние, отидовме ние таму и да не биде дјаволот подалеку, дојде и поранешната или уште не знам дали е министерка за култура. Се сеќаваш кога зборувавме дека не ни даваше пари за 150 години од раѓањето на Гоце Делчев. За зборникот. И ние си, така, и ние си објавивме и зборник и си имавме и конференција научна се. И сето тоа со приватни пари, затоа што господјата нели беше увредена и навредена, затоа што ние нели правиме за Гоце Делчев. Без никаков срам, без никаков срам се појави таму. И дури држеше реч. Е, ако некој, значи јас морам да се признам дека одамна, многу одамна се немам така извадена од кожа, како кога читаше господјата. Не можам да ти кажам, меди млеко и течеше од уста за Гоцета Белчев. Неизин беше текстот, не го напишале. Напишано беше, се гледа, меѓутоа раскажа колку таа вложила во заштита на македонската историја и култура. А пред тоа, мислам, и ти знаеш, и сите знаеме, дека во еден од протоколите за со Бугарија, таму стои дека Министерката за култура на Република Северна Македонија и Министерката од Бугарија заедно положили цвеќе на гробот на Гоце Делчев на 4 февруари. Заедно чествувала... Како, да, заедничка личност, нели? Значи, да. Абе, тоа, мислам, не знам јас дали немаат луѓето чувство дека долу,
Дали сакаше 4 или 5 дена пред изборите да покаже дека таа леле колку се грижи за македонската историја, не знам. Меѓутоа, таква грешка не смееше да си дозволи никој што малку од малку има срам. Малку. Така, кажете ни за значењето на споменикот на битката за македонците во Преспа, бидејќи со вас имавме интервју пред неколку недели со Стојко Стојков. Имаат активности и во Пиринска Македонија и во Албанија, нели се сега и членки на на ЕФА? Да, меѓународните, да, меѓународните да, има гости институции, во Пиринска Македонија, а исто така сега во Преспа. Сепак, на вистина е, мораме да признаеме, голем чин настан Гоце Делчев да види на плоштадот во кај општината. Значи, плоштадот се вика Гоце Делчев. Така. И беше многу природно да има една биста. Мене ми е многу драго што ете Васил Стериовски најде начин и можност тоа да го активира. Меѓутоа, целата заслуга покрај на Васил е и на општината, бидејќи општината требаше нели да донесе одлуки за поставување и за откривање на бистата, да. Затоа што сепак тоа е јавен простор, јавно место. Бистата е многу убава, морам да признаам, тен имам и убаво место и е направено, чиниш го, се ќе ти прозборувам, многу е убаво. Голем е чинот, важен е чинот, посебно за македонците во Албанија, посебно за македонците во Преспа, затоа што кога и да дојде, кој и да дојде, веќе самиот чин што плоштадот е Гоце Делчев и бистата е тука на Гоце Делчев, веќе се добива една целина. Многу е убава бистата и многу е значен самиот чин и самото поставување. На крајот ни преостанува уште да направиме биста за Илија Димовски Гоче, командантот на првата македонска егејска ударна бригада, нели во Бутел неговиот гроб е распаднат, но одма е блиску до бистата на Михајло Апостолски. Вака сега, ние ако тргнеме, еве двајцата сме историчари, ако тргнеме по тоа колку луѓе заслужуваат биста, чинам дека ние сме многу неодговорни, најблаго ќе кажам, неодговорни кон сите оние кои што нам ни ја дале и ни ја подариле можноста да имаме своја држава. Народот, односно, нашите партизани, нашите револуционери, нашите линденци, гинеле со идеја македонска слободна самостојна Македонија, самостојна држава. Македонија е таа држава за која што коските ги оставиле сите, така што не е само еден, не е само двајца. Меѓутоа, ние можеме и на друг начин да им се одолжиме. Преку тоа што ќе направиме, да речеме, еден симпозиум, ќе направиме начин, ќе најдеме начин со кој што ќе им се одолжиме на сите оние кои што не со право се заборавени. Значи, ние имаме амнезија кога се зборува за историјата. Повеќе би рекла страх. Затоа што е пребогата нашата историја, ето тие документи за таква историја лежат она му во чавкарницата. Меѓутоа, нашиот напор како историчар, еве јас многу сум среќна што Драги Георгиев повеќе не е директор на Институтот за национална историја и што нема да ја кочи работата на Институтот за национална историја кога се во прашање, вакви национални прашања. Така што чинам дека сега ќе имаме повеќе и разбирање и слух од новиот директор професор доктор Митко Панов за да направиме нешто повеќе за македонската историја, меѓутоа и да успееме да се избориме самите за децата наши во основно и средно образование да добијат учебници, онакви ги не какви што сака Грција и Бугарија, туку какви што заслужуваат и какви што заслужуваат и оние кои што ја додале животот за оваа македонска држава. Професор, ке чинам да крајот на нашата радиопрограма, односно интервју, нешто да додадете, јас да исклучи да прашам? Еве ќе ги поздравам сите слушатели.
ќе им учеститам на македонскиот народ што ја крена главата, што кажа дека на вистина доволно трпеше, дека трпението не е спасение, дека молчењето не е злато, туку молчењето е злото, и што кажа дека многу си ја сака државата и не дозволува никој да му ја распада. Ви благодарам многу и до следното наше интервју. Благодарам и јас вам.